Гледачи се наоѓаме во Младинскиот културен центар, каде што само што ни започнала представата на знаковен јазик Ѕуница. Разговаравме со дел од екипата и еве што тие ни кажа во продолжение. Роберт, добро вечер. Само што ни започнала представата Ѕуница, според сликовницата Ѕуница, вие сте режисер на оваа представа и честитки, сите знаеме, ти публиката, верувам дека сте вие врвен актер, но исто така имате и режисерски досега ваши успешни проекти, еден од овие проекти е токму и овој. Кажете ни како дојдовте на идеја да режирате оваа представа? Вака, најпрво да ви кажам, големо благодарам како телевизија, како екипа што дојдовте да го поддржите овој настан. Како дојдов на идејата? Ме препорача директорот на комедија на мојот матичен театар, ја правеше драматизацијата на Ѕуница за оваа представа и ме отповика дали би сакал да помогнам во самиот процес, да помогнам во режијата. И секако дека се нафатив, многу пати во животот сум работал со ранливи категории на деца и на луѓе. Мојот приватен театар Провокација многу често знае да помогне на луѓе кои што имаат потреба, хуманитарни представи сме организирали до сега. И некако, не знам, органично ни е, нормално ни е да се најдеме во вакви ситуации каде што може да се помогне, може да се направи едно добро дело. Така се случи и овде некаде пред месец и пол, го добив тој повик, се запозна со луѓето, тие веќе има отпочнато со учење на знаковниот јазик и моје беше само да ги поставам во простор, да им дадам некакви индикации за тоа како истото да го прават, како да се однесуваат кон публиката, на сцената. И така, за мене едно многу интересно искуство, ново, поразлично искуство. Да, до сега имам работено со малолетни деликвенти, со деца без родители. Имам исто работено во заводот во Банско, но тоа беше одамна и сега ми ова некакво навраќање повторно на нешто што сакам да го правам. И верувам дека не е ни едноставно да се работи, особено на ваков тип на представа која што бара инклузивност. Како ви лично го доживувате сето тоа? Мене ми беше многу едноставно. Мене ми беше големо уживање. Децава се толку вредни, толку сакаат. Уживање да се работи со нив. Воопшто не беше тешко. Така што едва чекам да ги видам вечерва на сцената, едва чекам да во она вистинско светло, онака како што се договоривме, да го направа сето оно што е договорено, а верувам во нив дека ќе го изведат како што треба и дека публиката ќе ужива во истото. Сега ова не е представа која што ќе трае час, час и половина, ова е представа која што трае кратко, според нивните можности. Овде се дечија, не спомнав дека има дечиња со аутизам, да слепо детенци, имаме глувонемо, имаме деца кои што растат во семејства каде што имаат глувонеми, самата средина ги натерала да дојдат, да се мотивират и да учат знаковен јазик. Има и дечиња
кој што го видува тој внатрешен повик кај себе си и ете сака тоа да ни хумани побуди да го научат јазикот и да помогнат на луѓето кои што го говорат само овој јазик. Прекрасни деца, мислам се восхитувам на сите и на родителите кои што исто така се вклучени во представата, некаде при крај се појавуваат и тие. Тоа е многу важно, таа инклузивност, вклучување на сите. Токму и затоа ве прашав дека верувам дека не е едноставно затоа што дечиња различни, различна возраст, различна типичност, можеби и на тоа мислев кога прашав дали е едноставно или не. Знаете како овде во оваа група се дечиња кои што веќе ги затекнав како се дружат меѓу себе, како се разбираат помеѓу себе и како имаат еден специјален убав однос. И така што немавме во овој процес немавме проблеми со тоа. Така да јас се надевам дека во животот сите ќе се однесуваме токму како што се однесуваат овие деца, ќе ни бидат за примет, дека сите сме подеднакво важни во ово општество и дека сите треба да се прифатиме и едноставно за секого има место. Сузе, вие сте председател на Сдруженијето Доза Среќа. А колко време постои ова Сдружение? Да, постоиме веќе 4 години и имаме многу активности. Во овие 4 години, значи колко што постоиме, ајде да почнеме од ова што ќе биде вечер во знаковниот јазик, нели? Еве ја представата, втора поред, инклузивна представа на знаковен јазик. Работиме арт-терапија, работиме йога со децата, животни вештини, многу спортуваат и нешто ексклузивно имаме, работиме со билките, што никој до сега не го правил тоа со децата со посебни потреби. Имаме 30 златни медали на светско ниво на надпревари за млади иноватори. И во моментов се спрема и едно списание меѓународно во кое ние учествуваме. Спомнавме многу активности, но еве како изгледа, да кажам, еден ден во вашето дружение? Кои активности ги имаат дечињата кои што доаѓаат? Па зависно од деновите, нели, имаме часови, ако имаме знаковен јазик, после правиме пауза, работиме малце во кујна, животни вештини, зашто дечињата си сака, нели, нешто и да каснат. Тоа ни е пракса дека секоја работилница нешто испремаме во кујна, па после продолжуваме дали со йога, дали со арт-терапија, зависи што ни е на програмата. Вечерва, само што ни започнала представата Дзуница. Како вие се чувствувате, возбуден ли сте што дечињата ќе имаат можност да се представат пред публиката? Така, па сега не знам кој е повозбуден, дали децата или ние, мајките, нели? Затоа што ние сме двигателите на сето тоа, значи позади секое дете стои еден родител кој е 24/7 ангажиран. Да, навистина е возбуда голема, со самото тоа што ќе излезат и ќе го покажат сето она што го учеле во изминатите месеци. Ние ете бевме скептици дека можат сето тоа да го научат, меѓутоа не изненадија како и секогаш успехот. Тоа и нивен успех и ваш успех и тоа публиката ќе може да го види. Колку е важно да и во општеството се зборува за вклучувањето на децата со типичен и атипичен развој и нивното соединување и работење заедно? Па многу е важно, на вистина, многу се зборува, меѓутоа не толку многу се прави. Затоа што овие дечиња учат од примери. Сакаат да копираат и така, нели, и учат. Треба многу повеќе да се вклучуваат. Еве, ние сме отворени како здружение, може од училиштата организирано, кои сака да доаѓаат на работилници, веќе од следната недела почнуваме со новогодишни работилници, па тоа ќе им биде интересно и на другите деца, се надевам дека ете апел кој сака до наставничките да ги донесат дечињата или мајките, не битно, да работат заедно, да дочекаме нова година со многу украси. Денеска имаме представата тука во Младинскиот културен центар, а кои се други некои подготовки кои што ги имате со вашето дружење и можете ли нешто да најавите? Нешто следно? Па сега е крај на година, нели, ова ни е завршно нешто што сме работеле цела година, ова е, нели, како шлаг на тортата. Иначе веќе утре заминуваат дел од децата за Бугарија на фудбал, на натпревар, репрезентацијата фудбалска оди на надпревар, ќе има тамо исто надпревар и во пливање, така да само што ќе завршиме одвеќе се спремаме са бајле да ги испратиме. Значи
Секогаш има нешто. Да, постојано, значи немаме слободен ден, постојано сме ангажирани. Добар ден, Сонја, и за вас. Овде сме пред почетокот на представата Ѕуница. Вие сте предавач и толкувач на македонски знаковен јазик и учествувате во подготовката на оваа представа. Кажете ни, кои се вашите впечатоци од работата со дечињата? Добар ден. Ова со нашите деца не ни е прва средба, веќе ни е втора, затоа што овој проект «Гледај со срце, зборувај со раце» веќе е втора година. Минатата година имавме... Идејата беше да само да ги научам децата на знакован јазик, затоа што на редовните обуки кои ги организира Националниот сојуз на глуви и наглуви, поддржано од Министерството за труд и социјала, организираат обуки на знакован јазик, каде од тие обуки, значи секој граѓанин кој сака да го изучи знакомниот јазик, дали му од собствена желба или има некоја потреба поврзана со работа, доаѓаат го изучуваат. Една од потребата кај Суза, председателката на Сдруженијето Доза Среќа, беше со тоа што низиниот син Ники имаше проблем со говорот. И од таму беше низината идеја да дојде да го научи знакомниот, за да можат полесно да им се комуникацијата да им се олесни. Стварно беа премногу редовни, многу добро го совлада, поготово Ники. И кога видоа дека во текот на комуникацијата, дека многу полесно им е комуникацијата, олеснета преку знаковниот, Суза дојде до идеја да и другите дечиња од центарот, значи лицата со Даунов синдром, кои имаат проблем со говорот, да го научат. Така и тргна таа наша соработка. Но кога видовме дека децата многу добро го совладуваат, решивме на крај да имаме нешто тоа да се покажеме. Добро, еве, ние научивме, ама сакаме и да ви покажеме дека знаеме нешто. Тоа го направивме преку представата Ежето Снежа. Тоа е сликовница од едицијата Светулка. И оваа година веќе кога почнаме повторно со изучување на знаковниот, веќе не беше јасно дека на крај ќе завршиме повторно со представа, ја избравме Ѕуница. Зашто едиција Светулка со незините сликовници? Први, многу се на едноставен, на лесен начин илустрацијата на Иванка Ниба се толку примамливи, едноставни за самите деца. И секоја сликовница на крај завршува со една многу силна порака, која не е само за малите деца, но и такако треба и ние возрастните да ја примениме и да ја користиме. Вие долго време, долги години се занимавате со оваа професија, односно сте толкувач и преведувач на знаковен македонски јазик. Што ве потикна да се посветите на оваа професија? Значи, јас сум толкувач на знаковен јазик 12 година, 20 години се извинувам, а веќе 17 години сум и предавач на македонски знаковен јазик. Зашто е ова све? Затоа што ми е мајчин јазик, моите родители се глуви, така да првиот јазик кој го научив беше знаковниот, така да љубовта према јазикот, љубовта према родителите, да еден вид одолжување на према родителите и према глувата заедница е тоа да ги научам и другите на сите што имаат желба да го научат знаковниот јазик, тоа е поттиктот да го работам тоа денес. И многу ми е драго што знаковниот јазик излегува од границите на глувата популација. Значи, не е само на глувата популација, него користи само нели лицата со оштетен слух и говор, него веќе еве видовме пример дека и сите лица со попреченост кои имаат проблем со говорот можат и такако да им бидат средство за комуникација. Овој јазик е македонски, нели, кај нас, но знаковните јазици во другите земји се, нели, секој различен. Но дали постојат некои знаци според кои можат да се разберат, например, македонците и, например, германците на знаковен јазик? Како што кажавте, точно секоја држава си има свој знаковен јазик посебен, значи го следи говорниот. Слични се од бившите републики на Југославија, значи тука се слични, пошто нели бевме со исто слично говорно подрече, така и знаковниот има некои сличности, но во светот постои интернационален знаковен јазик кој обично се користи на конгреси,
кога имаме нели светски конгреси, светски конгреси на лицата со оштетен слух, така да тогаш се користи, тоа е сплет од повеќе договорени знаци од сите држави нешто земја, така да глувите лица на тие конгреси комуницираат со знакове, но веќе со поново време кога е развина технологијата, веќе и младите комуницира, така да нели преку социјалните мрежи многу има олеснета, така да веќе и во Македонија многу се користи интернационално. Гледам дека и кај младите почнуваат веќе да користат некои знаци кои се интернационални. Вистина убаво, едни со други некако да бидеме вклучени. Тоа е темата практично на оваа представа, инклузија, дека сите сме различни, сепак слични и заедно живееме, нели, тука. Каква е ситуацијата кога станува збор за глувите лица во Македонија од ваша перспектива? Дали подготвени сме и ние како луѓе и институциите да го слушнеме, да ги слушнеме нив, односно нивните барања? Можам да забележам дека последниве години малце веќе почнува и општеството околу нас да се буди и да ги гледа веќе глувите, дека имаат потреба од лица кои го знаат знаковниот јазик. Тоа најмногу се изрази за време на пандемијата. Тоа сите бевме свесни дека многу и ние како толкувачи станавме видливи, затоа што секоја информација треба да е достапна до сите, не само до одредени лица, значи и глувите лица, и како треба да ги имаат сите информации, без разлика од кој тип, дали се нели од политичкиот живот, од културниот. Во културата морам да признам дека многу малку имаме работи кои се нели каде што лицата со оштетен слух се вклучени, но и ние почнуваме еден исчекор правиме во тоа и ние да дадеме допринос во тоа да ги внесеме и глувите во театарот и во другите културни настани. Како беше да се работи со сите дечиња кои што се тука на представата? Рековте дека и од предходно веќе се знаете, но колку време вас ви требаше да ги подготвите за оваа представа и за целиот процес на работа, кажете ни? Децава се, значи, сите се различни, секој се своја, секој е за себе. На почеток, од минатата година имам искуството, беше првин беа сите малце резервирани, значи мора со секој дете различен пристап да имате. Некој одма прифатија, веќе учеа знаци, беа вклучени во представата. Кажам еден пример, едно од децата минатата година доаѓаше на часовите, но воопшто не сакаше да учи, не го ни користеше. А оваа година едва и чека да дојдам на часовите за одма да научи нешто, да ми каже дека ите јас сега знам знаковен, стварно голема радост кога ќе се види дека, и многу ми е драго што кога ќе ги видам и меѓу себе ако нешто не се разбират ќе си го кажат на знаковен. И стварно тоа што ми е полна душата и срцето за одвоеното време што ги посветив, не жалам и секогаш кога да им требам и на кој да се деца со посебни потреби им стојам на располагање. Ајде сега ние на гледачите да им пренесаме некој поздрав со знаковен јазик, може ли? Може. Еве вие почнете, па јас ќе. Се радувам. Се радувам што се сретнавме и запознавте. Ви благодарам. Иванка, вие сте илустратор на сликовницата Ѕуница, според која е направена и представата Ѕуница, која што сега за кратко имаме можност да ја погледнеме. Предпоставувам дека е голема чест што вашата сликовница е избрана да биде одиграна како представа. Најголема, многу, преголема. Почистени сме јас и авторот на оваа сликовница, Бранислав Николов. Со многу голема љубов ја работевме, долго време ја работевме заедно, се примитува по целата атмосфера, ќе ја наречам во сликовницата, дека текстот и цртежот си се во симбиоза. И ми се чини и затоа ја одбра, си има живот, има порака, која што е многу силна, ја препознаа многу луѓе. И на вистина, да, почестени сме и двајцата што е одбрана да биде представа од децата, од Доза Среќа и нивните другарчиња. Честитки за тоа, еве и пред камерите да ви честитам, тоа е на вистина голем успех. Може ли да кажеме што содржи Ѕуница за гледачите кои што може би ја немаат прочитано сликовницата? Која е, например, темата?
Дзуница е приказна за тоа како сите ние различни, секој со својата боја, секој со она што си го носи во срцето, во себе, може да го понуди, да го подели со другиот и пак да бидеме заеднички сплотени, да направиме многу заедно, зашто тоа е единствениот начин, нели? Љубовта и заедништвото. Така можеме да постигнеме многу. Отприлика така нешто е, нели, љубов, другарство, заедништво. Многу ова порака испраќа самата сликовница, а и токму за овој тип на представа која што бара вклучување и инклузивност на сите нас. Да, точно. Има таква подлога. Мислам, многу е важна инклузивноста општо во нашето општество, треба да се подигне свеста за тоа дека на вистина треба да сме заедно за да постигнеме нешто. Овие деца се магични. Значи, искрено да ви кажам, откако ги познавам, минатата година правеа исто така представа од нашата издавачка Куќа и Жето Снежа. Од тогаш, откако видов што се прават, се качуваат на сцена, да глумат, да зборуваат на јазик кој што не е ни мајчин, нели, учат знаковен јазик, јас сум инспирирана од нив многу. Им се поклонувам, на вистина. Дали во некои, сега ставам моментално во некои други проекти, односно дали нешто друго подготвувате кога станува збор за илустрацијата и за сликовниците? Цело време во едиција Светилка работиме на тоа. Нашата издавачка Куќа е посветена на детската литература, така да продолжуваме со работа, а вие следате, не? И ќе видите колку новитети ви припремаме до нова година, неколку, а после нова година уште тераме понатаму. Ќе има инспирација за многу представи. А и децата ги сакат вашите сликовници, така што ве читаме и ние родителите и децата. Ви благодарам многу за тоа. Се надеваме дека и ви помагаме на вас родителите да им да полесно да ги пораснете и им објасните некои работи што ги интересираат, нели, децата. Многу ви благодарам. Исто и на вас. Од срце би сакала да ви посакам топло добро дојде на втората инклузивна представа на нашата Дзуница. Мотивирани од успехот кој што го постигнавме лани, претходниот период го посветивме да направиме уште едно такво ремек дело, кое што вечерва ќе го посветите. Секогаш ни кажуваат дека нешто не можеме, а ние па секогаш со дела им покажуваме дека се можеме. Меѓутоа, нашите активности не завршуваат со завршување на представата. После тоа ќе ја боиме боенката која што е надвор во коло. Лани покажавме дека не боцкаме, годинава ќе светиме. Така да уживајте. Што ја зема. Бела снежна, боенка празна, како од сказна. Чујте и почујте за дружина храбра, одлучна и силна. Дружината реши бојата во снегот да ја фрли. Ами како тоа ќе го стори? Чујте и почујте, и будно следете. Порака има дружината за вас мудра. Не ја пропуштајте, никако. Дури кога ќе ја слушнете, раскажете каде ќе стигнете,
затоа што кој знае, побогат станува. 100 пати побогат. Си беше еднаш една снежна земја, без ниједна звезда на мокното небо, без ниједна боја во текот на денот. Ноќе се црно, дење се бело, поопшто некако се беше сиво, под снегот се сокрил и самиот живот. Си беше еднаш една тажна земја, без сјајното сонце на дневното небо, без ниједна боја во текот на денот. Дружината таму се собрала в село, девојче, птичка и милиот Мендо, а зајчето напред ги водеше смело. Зимјата беше ко военка празна, безбон црташ на секоја страна, а секоја жива душа си бара умилен дел од светота шар. Зајачето! Зајачето! Што? Морков. Мендо. Кој? Мендо. Што? Медот. Птичката. Кој? Птицата. Што? Шума. Бојан. Кој? Б. О. Ј. А. Н. А. Што? Цветот. Но кој да ги дувне облаците темни? Кој да ги стопи снеговите бели? Кој да го отвори ширното небо и да зажубарат пролетните реки? Мислеше зајче 3 ноки цели. Мислеше зајче и тогаш се сети. Срекен ја запеа неколку пати песната Бојана што му ја прати. Светни сончко, ти да не спасиш. Добар сончко, стоплени плажи, стави крај на зимските сказни, жешкото лето нека се врати. И зачеја повека птичката средна. Еве ти песна, учи ја вредна, а взори со првиот поглед на денот, ќе јаваш на грбот на добриот Мендо. Тој ќе те носи, тој ќе те чува, мисли на тоа што доаѓа следно. Одмори добро на грбот на Мендо. Тоа ќе биде нашата предност. И штом ќе те качи горе на врвот, тогаш ќе дојде на тебе ред. Вивни се вишно низ облаци в небо. Буди го сончко, распи се штедро. Ти свети сончко, ти да не спасиш. Добар, добар сончко, стоплини плажи. Стави крај на зимските сказни. Жешкото лето нека се врати. Ако го сончко е чута песна, се расплака тој од молбата детска. Заврна тогаш топлиот дождец. Мразот се стопи, снегот го снема. Под небото сино најсилно блесна, радосна пролет во градина цветна. На крајот, на зајче му остана должност да каже мудрост со голема точност. Само со боичките враце, дзуница можеш да црташ по дождот. Се е лесно, се е можно, кога се живе братски и сложно. Сите сме различни, малко слични, но секој си е свој, секој си е со себе. И секој своја боја си носи. Но, заедно сдружени, зумица прекрасно можеме да создадеме на нашето небо
и да ги обоиме нашите дни по секоја боја од виножитото. И себично секој од својата боја да даме. Од срцето љубов да пушти. Креативни како Бојана, расфејани како птичка, силни како Менда, досетливи како Зајче. Сите заедно под нашата многобојна Дзуница.